ја информиравме јавноста за сите чекори што ги превземаме за спречување на изградбата на зградата пред Мајчин дом. Граѓаните се во право. Нивната борба за јавниот простор целосно ја поддржувам и јас сум целосно на нивната страна. Од нив сум избран да ги решавам проблемите со кои заеднички се соочуваме и токму тоа го правам. Денеска имав средба со инвеститорот, кој мора да биде вклучен во барањето на решението. Го информирав него, а сега ја информирам и јавноста, дека издавам решение за стопирање на градбата. Градбата е стопирана, влегуваме во барање решение низ дискусија. Ги превземам сите можни мерки и напори со сите засегнати страни, да најдеме начин трајно да го заштитиме плацот пред Мајчин дом. Превземам иницијатива за решавање на проблемот со разговор со граѓаните, со инвеститорот и со градот Скопје. Во петок закажувам воредна седница на Советот на општина Аеродром, ги повикувам претставниците на граѓанските здруженија и сите засегнати граѓани да присуствуваат и да бидат дел од процесот на барање на решението. Општина Аеродром наследи страшни и огромни проблеми, со години создавани од ВМРО-ДПМНЕ. Ние се заложуваме дека ќе ги решиме. Со оваа иницијатива токму тоа и го правиме. За развој на ситуацијата и за сите идни чекори навремено ќе информираме јавноста. Стопирана е градбата врз основа на неправилности во градилиштето. Инспекторот денеска излезе на терен, меѓутоа, нели, градбата е од пред два дена. Денеска беше најавено дека има неправилности, излезе на терен, направи записник и го изготви решението. Процесот на разговори со инвеститорот траеше подолго време, како што кажав и на вчерашната пресконференција. Мислам дека ќе дојдеме до некое решение во најбрз можен рок, меѓутоа тоа ќе го известиме на друга пресконференција, ако најдеме заеднички јазик, сите да бидат задоволни.